Majestic. Majestic. Kako Majestic? Dobro. Chama a Sanit Bitola. Chama a Sanit Bitola. YouTube canal e Andrade. Snake, é, tá com a má filma, você na camarada. Africano. Pensioneiro. Сите си мислат шо прави овој мафта, нешто со рацете. Ама не знам дека снимам јас. Не смеј се, бака, не смеј се. Сега те снимам. Се ни беше, па одеме уште еднаш по булевара, да се повозиме. И уште еден круг да мани мај. А ти блогер стана? Да. Е, јас блогер си. Јас пензионер ти блогер, а? Сам пензионер, така, сам ја си вика, не му викам јас, тоа е.